Во поплавата на вести од Кина поврзани со електричните возила се проби една која во голема мерка објаснува зошто ситуацијата на пазарот таму е таква каква што е. Имено, едно истражување направено од германска компанија открива дека само 1% од Кинезите имаат намера да купат користено возило без разлика на погонот. И додека бензинските се возат долго, електричните завршуваат на отпад за период помеѓу 2 и 5 години. Причината лежи во навиките на Кинезите, кои секогаш сакаат да го имаат најновото, без разлика дали е телефон или автомобил. А острата конкуренција меѓу производителите им го овозможува тоа. Цените на возилата се драстично пониски во споредба со западните, а времето на развој скратено до неверојатни граници. Затоа и секој нов електричен автомобил, ефтин или скап, сеедно, е многу понапреден од моделот што го заменува. Кинеските производители годишно имаат околу 140 премиери.